Здраво, добро дојдовте уште на видео, каде што ова видео ќе видиме кој бил начинот на размислување и методите кои се користеле за откривање на структурата на теклеточниот рецептор. Сега, ние уште во претходното видео спомнавме дека било многу потешко да се открие структурата на теклеточниот рецептор наспрема тој на имуноглобулините. Тоа било поради тоа што теклеточниот рецептор бил мембрански врзан. Така, значи мембрански теклеточен рецептор не бил секретиран како имуноглобулините. Исто така имало помало количество, така, значи помало количество на теклеточен рецептор наспрема имуноглобулини кои се создаваат масивно. И исто така теклеточниот рецептор се врзува за пептиди само ако се во комбинација со МХЦ. Така, значи МХЦ плюс пептид, додека имуноглобулините може да се врзат само со пептидот. И ова биле, како што рековме во претходното видео, главните фактори кои го отежнале откривањето на структурата на теклеточниот рецептор. Но и покрај тоа, тие сакале да откријат структурата на теклеточниот рецептор. И во тоа време, бидејќи се знаела структурата на имуноглобулините, се сметало дека теклеточниот рецептор е некаков си вид на имуноглобулин. Така. И во истото тоа време, во 70-тите години, имало некои истражувачи кои си работеле на серум и си работеле исто на имуноглобулини и забележале дека во примерокот имаат некакви си изотипови на имуноглобулини кои што биле асоцирани со Т клетки и ги нарекле имуноглобулини Т. Така, многу логично. И они сметале дека тоа всушност биле теклеточни рецептори. И се рекле, супер ги најдовме. Но нивните резултати понатаму не можеле да бидат репродуцирани од никој и заради тоа едноставно нивните резултати ги сметале за погрешни. А денеска знаеме дека се погрешни, поради тоа што знаеме каква е структурата на имуноглобулините, знаеме каква е структурата на теклеточниот рецептор и многу е лесно да се уочи дека не е иста. Поради тоа многу е лесно да се заклучи дека нивните резултати стварно биле погрешни, но не е битно што биле погрешни, едноставно тоа биле некои си први обиди. Сега, имунолозите во 70-те години можеле да произведат Т-цитотоксик селс. Така, значи го имале тоа знаење како произведат Т-цитотоксик сел, односно Т-CD8 сел, каде што знаеле дека таа Т-цитотоксик сел си има Т-клеточен рецептор. Така, тоа го знаеле толку. Т-клеточен рецептор. И исто така знаеле дека тој клеточен рецептор на Т-цитотоксик сел може да се врзе со МХЦ класа 1 молекула, така, че МХЦ класа 1 молекула, врз која се презентира пептид од некој си вирус од кој е заразена клетката. Така и увиделе дека дека стварно има препознавање помеѓу теклеточниот рецептор и тој пептид. Но исто така направиле истражување каде што увиделе дека теклеточниот рецептор не го препознава вирусот, односно не ги препознава протеините на вирусот, ако вирусот е слободен и не е внатре во клетката, односно не е прикажан на МХЦ. И исто така не препознава вирусни пептиди. Така, ако го фрагментиравме вирусов на пептиди, исто така и тие не се препознани од страна на теклеточниот рецептор. И со ова истражување всушност сфатиле дека за препознавање на одреден пептид од страна на теклеточен рецептор потребно е тој да биде асоциран со МХЦ молекула. Односно сфатиле дека теклеточен рецептор препознава МХЦ плюс пептид. Така, каде што овој МХЦ мора да биде наш МХЦ. Така, значи селф МХЦ. А не да биде тук МХЦ. Сега имале две теории со кои би можеле да го објаснат ова. Првата теорија, односно првата хипотеза, била таа на двоен рецептор. Додека другата била модел на самооштетување. Сега, двоен рецептор хипотезата всушност била следнава. Значи се сметало дека теклеточниот рецептор, така, значи теклеточниот рецептор не е еден рецептор, нека дека тој е составен од два рецептора. Така, дека е составен од еден рецептор и друг рецептор, ај ќе обележиме со, не знам, виолетова боја, каде што всушност едниот рецептор препознал МХЦ класа 1 или класа 2, небитно, додека другиот рецептор го препознал пептидот. Така, значи тука имаме пептид, имаме МХЦ класа 1 или класа 2 и вика дека, например, протоколовиот рецептор препознава МХЦ молекула, додека виолетовиот рецептор препознал пептид. Така и ова било теоријата на двоен модел. Додека таа, моделот на самооштетување, вика дека не е, всушност имаме еден рецептор, но, ќе го нацртам, значи имаме еден рецептор вика, но тој рецептор воопшто не детектира пептид. Тој рецептор детектира каква е промената на МХЦ молекулата.
бидејќи нормално кога ќе се интегрира пептидот во МХЦ, настанува структурна промена на самиот МХЦ. Така, значи кога ќе се интегрира пептидот, со црвена боја повторно го направам, ќе се смени структурата на МХЦ. И вика, овој рецептор само детектира каква е промената на МХЦ. И денеска знаеме дека и двата модели се на некој начин управо, ама и двата модели истовремено не се управо. Но окей, тоа биле превалентните теории во тоа време. Сега, изолирањето на Т-клеточниот рецептор го извршиле всушност користејќи имуноглобулини, што е малку интересно, но окей. Сега, пред да го направат изолирањето, они правично сватиле дека секоја Т-клетка, ќе бележам дека секоја Т-клетка има различен Т-клеточен рецептор. Зошто? Би ги приметиле дека секоја Т-клетка се врзува за различен МХЦ, така со различен пептид. Така, ако има еден пептид на тој МХЦ, може ќе се врзе една Т-клетка, например оваа. Ако има некој си друг пептид, ако е заразен од некој си друг вирус, ќе се врзе оваа. И сватиле дека секој Т-клеточен рецептор мора да има некоја си вариетет. Така, значи дека се различни. Односно, тоа го искористиле во нивна полза. Што направиле? Земале една голема популација на Т-клетки, ќе бележам голема популација, не знам, 5 клетки. Така, каде што тие клетки нормално на својата површина имаат голем број протеини. Така ќе бележим имате еден си портокалов протеин, и овој ќе бележим дека го имаат сите. Имаат некој си жолт протеин, и овој го имаат сите. И имаат Т-клеточен рецептор. Сега, Т-клеточниот рецептор на сите овие Т-клетки е различен. Така, значи Т-клеточниот рецептор е различен. Сега нормално вие додека сметајте дека има многу повеќе вакви протеини на нивната површина, ќе бележам еден црвен. Океј. Сега, оваа популација на Т-клетки ја третирале со голема количина на антитела. И поентата е антителата ќе се исповрзале за соодветните антигени, така за соодветните протеини на Т-клетките. Но, тоа што пробале да го најдат е да некоја си антитело се поврзува само со една Т-клетка. Така, значи ако имаш одредено антитело кој ќе се врзе само со една Т-клетка, тоа значи дека таа Т-клетка има некој си протеин кој се разликува од другите Т-клетки. Прем сега ги бележав овие основните, но сега ќе бележам едно розово антитело кој се врзува со овој протеин. Така, они не знаеле дека тој е Т-клеточен рецептор, ама се врзува со него. Интересно е, не се врзува со ниту една друга Т-клетка. Не се врзува. Тоа значи дека оваа Т-клетка, дека овој протеин е различен од другите Т-клетки. И ова антитело кое се врзува само со оваа Т-клетка, односно кое е специфично за овој клон, го нарекле клонотипско. И нормално секоја Т-клетка си имало дадено антитело кое се поврзувало само со нејзе. Така, но не се тие другите битни. Ние например ќе изолираме оваа, така и од нејзе ќе направиме сега една нова популација, направиме една нова популација на Т-клетки, каде што ќе ги лизираме сите, ќе извршиме лизирање, односно ќе ги ослободиме сите протеини кои се наоѓаат во нив. Така ќе ги ослободиме сите протеини и после овие протеини ќе ги третираме, така ќе ги третираме со ова клонотипско антитело. Ќе третираме со ова клонотипско антитело и оно ќе се врзе само за протеинот кој беше нели различен кај оваа Т-клетка, односно ќе се врзе за Т-клеточниот рецептор. И после ќе можеш многу лесно всушност ова да го изолираш. Така, можеш да го третираш со други антитела кои се специфични за ФЦ регион и поентата е ќе добиеш талог кој ќе биде од овие Т-клеточни рецептори. И понатаму извршиле нормално анализи на овој протеин и сватиле дека е хетеродимер. И ќе разгледаме нели понатаму неговата структура. Но, исто така успеале да потврдат нивната претпоставка дека е вистината, дека стварно постои вариабилен регион и константен регион кај антителата. Основно они сметале дека сите се различни, но искочило дека всушност имаат константен и вариабилен регион. И како ова го утврдиле, е поедноставно ако ги имаш овие повеќе Т-клетки, значи 1, 2, 3, каде што сите имаат си различен Т-клеточен рецептор, така че сите имаат некаков си различен Т-клеточен рецептор, приметиле дека одредени антитела, например протоколоиве, се врзуваат за сите Т-клеточни рецептори. Така од кога веќе ја знаеле структурата. Но дека одредени антитела се клонотипски. Така, например, ова розеото за него, ова само за него и ова само за него. Така, односно, дека има одреден регион кој е константен кај сите,
А има исто така одреден регион кој е варијабилен кај сите. И сватиле дека и теклеточниот рецептор има константен и дека теклеточниот рецептор има всушност и варијабилен регион. И нели па му се правиле повеќе анализи, откриле дека всушност изградот е на алфа и на бета верига, нели тоа што спомнав дека е хетеродимер, но понатаму правејќи уште повеќе анализи, нашле те клетки кои имаат и гама и делта, нели вериги. И ќе збориме понатаму за нив, но најчесто, како што реков, дали во претходното видео, 95% се алфа бета, додека само околу 5% се гама делта. Океј, но сега го имаме протеинот. А сега сакале да откријат кај се наоѓа генот кој го кодира овој протеин. Сега да видиме како всушност ја откриле кои гени кодираат за теклеточниот рецептор. И ова е многу паметно како воопшто им текнало. Но океј. Значи, првен имаше една Т-клетка, така значи имаме одредена Т-клетка, каде што знаеш дека оваа Т-клетка има јадро, така оваа Т-клетка има јадро, има ендоплазматичен ретикулум, така, и има теклеточен рецептор. Сега откриле дека теклеточниот рецептор е протеин по структура, тоа значи дека е кодиран од страна ДНА, односно дека има некаде си внатре во клетката месенџер РНА, дека има некаде си внатре во клетката месенџер РНА, која преку нејзина транслација се добива овој теклеточен рецептор. Така, значи некоја месенџер РНА која ќе се транслатира се добива ТЦР. Сега проблемот е да најдеш која месенџер РНА е задолжена за да го направи теклеточниот рецептор. Ти во дадената клетка имаш огромен број на месенџер РНА. Така, ако се користиш оваа метода за откривање на кои гени кодираат за имуноглобулините, тоа е многу лесно, бидејќи најголем дел од месенџер РНА-ите кодираат за имуноглобулини, бидејќи се прават многу имуноглобулини. Ама теклеточни рецептори не се прават толку многу и затоа бројот на месенџер РНА кои кодираат за теклеточен рецептор е многу помал. Така што откривањето е многу потешко. Но окей, започнале од некое си знаење дека теклеточниот рецептор е мембрански врзан. Така, ако е мембрански врзан, тоа значи дека месенџер РНА која кодира за него мора да биде интегрирана на полирибозоми кои се наоѓаат на мембраната на ендоплазматичниот ретикулум. Така, значи мора да биде интегрирана на мембраната на ендоплазматичниот ретикулум за да направи протеин, така за да направи протеин кој ќе биде интегриран во мембраната. Сега, ако го имаш ова знаење, кое е познато, можеш да отстраниш 97% од месенџер РНА. Зошто? Бидејќи 97% од месенџер РНА се наоѓа всушност во цитоплазмата. А нас таа не ни треба, бидејќи знаеме дека таа нема да го кодира теклеточниот рецептор. Таа кодира за протеини кои се наоѓаат внатре во цитоплазмата. Тоа значи дека само 3% од месенџер РНА се наоѓа врзана со мембраната на ендоплазматичниот ретикулум и дека некаде внатре во овие 3% се наоѓа нашата месенџер РНА, таа која ја бараме. Но, и овие 3% е повторно огромен број на месенџер РНА. Така, не е тој мал број, 3%. Сега, преку реверзна транскриптаза, од овие месенџер РНА, они успеале да направат клонална ДНА. Така, значи едноставно реверзна транскриптаза, не морам сега тоа да го објаснувам, а поентата е ќе добиеш ДНА фрагменти. И кога ги правиле овие ДНА фрагменти, они ги бележеле со одреден фосфор, поточно фосфор 32, со цел да овие ДНА молекули, клонални ДНА молекули, cDNA, бидат маркирани, така за да знаеме кои се наши, односно кои клонални ДНА потекнуваат од овие месенџер РНА. Сега зошто е тоа битно? Бидејќи сега употребиле на многу паметен начин да го редуцираат овој број на месенџер РНА, односно на cDNA. Што направиле? Земале Б клетка ќе бележам со виолетова боја. И од оваа Б клетка која исто така си има јадро, има ендоплазматичен ретикулум, има се тоа, има нели месенџер РНА, ги изолирале сите месенџер РНА, така, значи изолирале 100% така од месенџер РНА од Б клетката. И што направиле со таа месенџер РНА од Б клетката, која ќе бележам со виолетова боја, ја оставиле да хибридизира со оваа cDNA. Така, сега, таа хибридизирала со некој. Така, например, тука хибридизирала, тука
и тука. Така. Сега, зошто на пример овде не хибридизирала? Тоа е поради тоа што било познато дека 98% од генетскиот материјал помеѓу Б и Т е еднаков. Така, значи 98% помеѓу Б и Т е еднаков, додека само 2% од генетскиот материјал помеѓу Б и Т не е еднаков. Поради тоа, сватниле дека од овие месенџер RNA кои ги имаат, само 2% од овие 3% сушност ќе бидат тие кои ќе се разликуваат од Б месенџер RNA-те. И сега што добиваш? Добиваш CDN-и. Така, добиле вкупно 10 CDN-и, че добиле 10 CDN-и, кои што потекнуваат од мембраната, така потекнуваат од мембрански врзани RNA молекули кои се наоѓаат кај Т клетката, така мембрански врзани кои се наоѓаат на ендоплазматичниот ретикулум кај Т клетката, но не се наоѓаат кај Б клетката. Значи, тоа што го добиваш е месенџер RNA, односно CDN, бидејќи така ги направиле, кои што се наоѓаат врзани за мембраната на ендоплазматичниот ретикулум, али само кај Т клетката. Така, бидејќи ти имаш месенџер RNA кои се врзани за ендоплазматичниот ретикулум и кај Б клетката. Ама бидејќи 98% е исто, а само 2% е различно, кога го направиле ова, они добиле само тие месенџер RNA кои се разликуваат помеѓу Б и Т и само тие кои се врзани со мембраната на ендоплазматичниот ретикулум. Не знам дали ме следите комплетно, но првично нели скратиле на 97 и на 3%, и после од тие 3% скратија 98 и само 2% од тие 3% се ова овдека сега што го добиле. Океј, сега добиле 10 вакви. Така, значи започнало многу голем број, ама стигнале до 10. Сега во тие 10, само една од нив прави за Т-клеточен рецептор. Океј, сега, како ќе ја најдеш таа која прави за Т-клеточен рецептор? Па ги земале сите овие 10 и направиле Southern blot за секој од овие. Така, значи за секој од овие направиле Southern blot. И како тоа изгледа? Имаш вака, така, каде што овдека имаш за Б клетки, така имаш една линија овдека. Сега, имаш различни клонови на Т клетки. Значи Т, не знам, А, ТБ, ТЦ, ТД и така натаму. Така, значи различни клонови, различни Т клетки. И тие самите си имаат одредени линии. Океј, како што си има Б клетката. Сега, овие проби ги тестирале секоја проба посебно на различно вакво. Така, значи на различно вакво, секоја проба посебно. И таа проба, каде што се добиле вака различни линии кај сите клонови, била таа која што кодира за Т-клеточен рецептор. Додека кај тие што не кодирале за Т-клеточен рецептор, линиите што се добиле изгледале вака. Така, добро, за Б таму нема. Зошто е тоа така? Значи, за тие што не кодираат за Т-клеточен рецептор, секогаш пробата се врзува на исто место за ДНК од Т-клоновите. Додека за тие што кодираат за Т-клеточен рецептор, секогаш се врзува на различно место. Зошто? Зашто секој Т-клон има различна рекомбинација. Значи, веќе 7 пати ова го објаснувам и пак не сум задоволен како го имам објаснето. И сега ќе идеме на слика. Ако не сте сватиле, пишете у коментар, не знам, ќе објаснам пак. Зашто како и да го објаснам, не сум задоволен како сум го објаснил. Ајде, ќе идеме вака од слика. Океј. 97% е цитоплазматична, таа не ни треба. Така знаеме дека не е од таа. 3% е таа која се врзува со полирибозоми кои се врзани на плазматичниот ретикулум. Океј, од нејзе направиле реверзна транскриптаза за да добијат клон на ДНК, која ја бележале со одреден радиоактивен фосфор. Океј. Сега, ја зимаш месенџер RNA од Б клетка и хибридизираш. Така, знаејќи дека 98% овие се идентични, дека само 2% не се идентични. Тоа значи дека овдека 98% ги хибридизира, 2% нема. Односно,
тие 3% сега си ги смалил уште повеќе. И сега ги одделуваш тие кои хибридизирале, ги одделуваш тие кои не хибридизирале. Сега, од тие кои не хибридизирале, правиш вакви проби. Сега овдека само прикажани се 2, но поентата е овдека имаш 10. Така, имаш, друга боја ќе земеме, имаш ова за клон од DNA број 3, 4 и така натаму. Поентата е, овдека имаш различни Т-клонови. Океј, сега, таа проба, например, ова е таа, сега бележам со виолетова боја, ова е таа, која кодира за Т-клетичен рецептор. Само таа, која кодира за Т-клетичен рецептор, ќе хибридизира, односно ќе се врзе, односно ќе поистоветува со различни места во Т-клон. Така, значи овдека се врзува на различни места. Кај А се врзало тука, кај Б се врзало тука и тука, кај С тука таму, кај F тука. Така, значи кај секој Т-клон е различно. Зошто? Бидејќи секој Т-клон е различен. Додека таа која секој се врзува на исто место не кодира за Т-клетичен рецептор. Зошто? Бидејќи неаме на друго место вакво рекомбинации. Океј, се надам дека свативте, пак не сум задоволен како ова го објаснив, но веќе сам да ме држи гласот, веќе снимам куз неколку време. И тоа беше се за ова видео, се надам дека научивте што ново. Ќе се видиме во наредното видео.